Боровата шума, езерото, ливадите, чистиот воздух, недопрената природа ги мамат туристите да го посетат Берово во текот на целата година. Планинскиот туризам во овој живописен регион е развиен и кон него се насочени земјоделците, сточарите, угостителите и хотелиерите. Дина Моцунска, менеджер на Хотел Манастир, забележува дека по пандемијата туризмот пополека застанува на здрави нозе. Во Малешевијата очите се одмараат во бескрајното зеленило на ливадите и шумите, а во зимо проткаено со белината на снежната покривка. Речи си е вратен туризмот од пред времето на пандемијата, со тоа што сега економската криза си има повторно некој свој удал, но домашните туристи се вратија и во, можам да кажам, и во поголем број, бидејќи предходно оние кои што шетаа само надвор, условно кажано, со короната имаа шанси да се запознаат својата земја и убавините незини, вклучително нели наша преубава Берово, така да тие кои што предходно не биле пред короната гости, сега се исто така наши гости. Странските посети се, морам да кажам, во понамален број во однос на короната, бидејќи ние бевме посетени 50% од странци, 50% од македонци. Е сега уште постои некоја скепса во на посета во однос на странските посетители, но јас верувам дека со текот на времето и тоа ќе се смени. Вредните домаќинки и угостителски објекти ќе ви ги понудат специалитетите од компир, сирење и јагнешко месо. Моцунска забележува дека Берово нема типичен зимски туризам, туку имаат планински туризам. Планинскиот туризам се практикува 12 месеци во годината. Ние не работиме сезонски. Ние работиме подеднакво во сите годишни доба. Значи, тука морам да спомнам еколошката храна, здравата храна, повторно чистиот воздух. Во конкретно нашиот комплекс, комплекс Манастир, имаме дори изворска вода. Каде во Македонија има друг хотел кој што има своја изворска вода. Така да, оној сегмент од семинарски, семинари, деловен туризам, работилници, тоа е многу застапен. Здравствениот туризам, многу луѓе рековале сенти, особено со мали деца, доваѓаат овде користејќи ги планинските патеки кои што ги имаме, велосипедите кои што ги имаме за изнемување. Така да тоа е баш буквално оној планински туризам кој што се практикува 12 месеци во годината и морам да кажам дека Берово навистина завзема се поголем тренд на посети. Во Берово нема загадувачка индустрија. Домовите и угостителските објекти се топлат со пелети и дрва, кои ги има во изобилство. Берово се наоѓа на 900 метри надморска височина. Според податоците на Светска здравствена организација, е идеално за човековото здравје. Токму поради големиот процент на кислород во воздухот, кој овој регион го прави воздушна бања. Со недопрена и живописна природа околу езерото, ливадите, но и боровата шума. Поголем развој на туризмот се очекува со отварањето на граничниот премин Клепало, кој ќе го спои со соседните бугарски општини Струмјани и Сандански, каде е пак развиен бањскиот туризам.